уже последняя конференция за вас. Međutim, evo ću iskoristiti vije da go da informirate javnost, дека поради изборните процеси сите активности ке се стопирани и се стопирани на било кои собири и јавни манифестации. Меѓутоа, овие проекти кои се во завршна фаза, се во завршна фаза и мислам дека до 11 ноември сите овие проекти кои се пуштени, значи се завршени, а некои ќе бидат завршени во овој период. Значи сега да истакнам дека е завршено 30 јули во населбата Перочичо, во должина 2000 квадратни метри, една инфраструктура која е многу значена за тој дел на градот. Исто така, Миларат Петрович во Белије е завршена, 800 квадратни метри. Улица Перо Илиевски, фамозната улица Перо Илиевски е завршена и пуштена во употреба околу 1000 квадратни метри. Во моментот е во завршна фаза Јошко Илиевски, Гиго Цветковски, тоа е кај Циклара и таму е многу значен инфраструктурен објект, во завршна фаза, негде 4000 метри квадрати. Црнотравска е во завршна фаза, ке биде завршена до ден на градот. Улица Трајко Прокопиев, тоа е еден дел кој сврзува Весели Маздеша и Перочичо, 1500 квадратни метри. Бекетонските подлоги на Шарпланинска и улица Трс во времена од 1400 метра квадрати бекетонска подлога, заедно Трс и Шарпланинска, кај Александрија продолж од 200 метри квадрати помеѓу Вардарска и Гоце Делчев. Драголо Дулич, тоа е улица која има една историја од тоа што потребна ređајде повеќе од 5 години, е во фаза на припреми, мислам дека петок или само да ќе бидат завршени. И тоа е во големина меѓа на 2000 метри квадратни. И отпочната е припрема и работа на Борос Соколов и Ангел Дуцко. Тоа се инфраструктурни објекти кои се завршени и ќе бидат завршени негде до средината на едната недела, со што се става точка на имплементација на развојната програма. Сакам со задоволство да истекнам дека сме во завршна фаза на завршување на работите, внатрешно уредување. Меѓутоа, не сум оптимист дека на 11 октомври ќе биде пуштено. Занатскиот дом се врши завршни припреми за внатрешното уредување, входни, подлогачки работи, тоалети и се она што е потребно да биде во употреба без фасадирање, бидејќи ве информирам во претходната конференција за печат дека фасадата ќе биде под ингеренција на Завод за консерваторски услуги и сега очекуваме ние да добиеме дозвола за изработка на фасада и тука имаме најава дека и они самите ќе учествуваат во фасадирање на овој од значајните архитектонски објекти во град Кубаро. Исто така, во имплементација е мостот во населбата Карпош, кој ќе биде завршен во тековната сезона, мислам со завршување на оваа тековна буџетска година. Исто така се почнува и мостот во Којдаре, кој е исто така од меѓународна заедница поддржан и дониран. И така мостот према Черкезе, кој треба да биде завршен до крај на година. Тие се проекти кои се во целиота буџетска развојна програма и буџетска поддршка. Се надевам дека со завршување на тековната буџетска година сите овие проекти ќе бидат завршени. Овие што ги нотирав, ќе бидат завршени до 11 ноември и ќе бидат пуштени без свечено пуштање, потенциран, без граѓански собири, бидејќи новиот избирачки закон ги предвидува овие одредби. Само информација за граѓаните, за потрошените буџетски пари и за она што е бенефит на граѓаните. Дали имате други прашања? Поправува председателот на партијата и член на организацијскиот дел во Лојански герои. Тоа е иницијатива на младите. Јас тоа во мојата програма одитувам мотивирано дека на 11-12 првпат во Кумарово во организација а подршка на Советот на Обштината и Обштина Кумарово, бидејќи одлуката на Советот, има
имаме празнични ночи, значи два дена ќе имат право кричите со одлука на совета и се даде да работат непрекинато со нивна организација на музика, диџеи, рокери, секоја музика кој зависно од љубителите на која овие музики користат, така да позначајните кафичи имат шанса да први пат да воведеме на нова традиција по повод нашиот најзначајен празник ослободување на Куманово, да имаме тие празнични ночи, да копираме малку и бели ночи се на некој начин, да не бидеме исти и крстиме празнични ночи. Ние ќе донесеме одлука, нема да има надоплата за продолжување на работно време, а самите угостители ќе си организираат тој хепенинг. Исто така, заборавив на вашето прашање од мојата агенда, тече паралелно чистење на речните корита од буџет на општина Куманово, избеле изведувачки, што почнеме се рава, се идеме на Којдарка, па после ќе се спуштаме доле на Кумановка. Значи, превенција од поплавите на некој начин во пресет на очекуваните зголемено ниво на речните корита, мислам да го пресетеме во превентивна, со превентивна мерка. Имате ли други прашања? Значи, не го најдете информирани, но би спакнала да информираме ка делови од населба Каркош, во делови од населба Каркош, значи, на споредните улици, не на главните, имаме изнесување на смет на белоти мебели. Значи, куќите и уличките се претупани со смет. Живеам таму, дека лично сум застигната, значи, неколку улички, каде што бегува само овој мал камион, не може голем камион, на белоти мебели се изнесува смет. Со право, разговарате на ова работа. Не, јас знам дека таму договор со местната заедница е да се изнесува два пати месечно. Што ме кае два пати месечно, така е договор, али ова работа, ќе го повикам денеска директор, да, вие плачате по површина и договор беше. Едно време, знаете, пред да се помине закон за комунален ред, имате договор со приватна фирма. Меѓутоа, новиот закон тоа не го дозволува. И сега, ЈП Чистоќа ги врши тие услуги, бидејќи не можеме да направиме никаков друг, да издадеме концесија за подигање на смет на некоја друга фирма. Од таа позиција, ние малко, можеме имаме проблем во механизацијата, да можеме сите опати приградски, меѓутоа, знам дека сигурно два пати неделно мора да биде изнесувано, а некои населби кои имаат поголема густина, предпоставам дека ќе биде и четири пати на секоја една поедначка. Тоа е капацитетот што може да постигне во овој момент. Ќе се ангажирам да со директор направиме некоја по-ефективна, по-ефективна и динамична работа, односно подигнати сме. Уште едно прашање, жителите од Пловдивска револуција се жалат дека тој така наречен елитен дел од градот е претворен во стрништа и буништа, со тоа што има многу смет, а зелените површини се прераснати во дел. Посебно, сакам да ве прашам, дали имате Октомбриска револуција од потекот на водовод до Мај Маркет, делот каде што секој не го помилувате и вие, дали по вашата развојна програма е ставено гледување на зелената површина каде што е скривницата, односно за солништето, каде што е просторот на Шмаза. Тоа е историски простор и жителите бара, а со години наразе било, им било ветувано дека ќе се направи детско игралиште со улашки и она што се предвидува како урбано. Да, тука има една површина која е така предвиден за зелена површина, која е позади тие гаражи, па после трансформирани у пословни објекти. Мислам дека имаме и малку узурпација, која е својствена за нас Кумановци, искрено да кажам, отвара една тараса, тенда, па и еден малку по-екстензивно. Меѓутоа, мора да признаеме дека работиме доста на следување на земјни површини. Али јас сакам да подсетам и на ова прашање. Ние се имаме стабилни комплекси, каде градежните парцели се во собственост на стадалите. Јас поминувам и живеам таму. Никој од нас што живее таму не се ангажира да ги седи седите површини пред своите станови кои припадат.